Штипјанец дел од досега најголемата откриена сајбер-криминална организација. 28-годишниот Марко Леопард се товари за учество во криминална организација која вршела кражби на идентитети, кредитни картички, финансиски и банкарски информации, со што успеале на нелегален начин да извлечат 530 милиони долари од сметки на граѓани од целиот свет. Информацијата официјално е објавена на веб страната на Американското Министерство за правда на 7 февруари. Мозок на 36-члената организација бил Свјатослав Бондаренко од Украина, а биле вклучени хакери од Пакистан, Англија, Украина, Египет, Косово, Австралија, Украина и Америка. Како што пишува на официјалниот сајт на Министерството за правда, оваа акција е опишана како една од најголемите киберприслушкувања направени досега. Според обвинението, Инфрауд организацијата била формирана во 2010-та, а нашиот Штипјаници се приклучил една година подоцна. Сите членови на организацијата имале дефинирани улоги во хиерархијата. На чело биле администратори, а Штипјанецот Леопард бил последен во мрежата и негова задача било успешно да ги крие трагите на хакерите. 28-годишниот Штипјанец кој работел под прекарот leopard.mk е уапсен надвор од Македонија, што е негово второ меѓународно апсење за компјутерска измама. Денеска стапивме во контакт со член од неговото семејство, кој потврди дека Леопард не е во Македонија, а компјутерската измама на векот ја нарече дезинформација и административна грешка. Куриозитет за ова семејство е дека синовите чии куми им е Аркан, своите имиња во Леопард и Тигар ги променија пред неколку години.